Случајот со смртта на тројцата стружени од струен удар на Шангдоу Хридското езеро, стар 8 години, се уште нема епилог. За настанот досега се воделе две судски постапки, од кои едната за надомест на штета и денес се уште е во тек. Државниот инспектор кој го работел случајот вели дека цели 5 години не била повикана во ниту една постапка пред надлежните судови. Како инспектор, иако и од неа се бара одговорност. Согласно сите законски прописи, ги исцрпив сите членови, отидов со сите дописи до крај, замолувам Врховниот суд да ги направи сите разлики меѓу поимите кои што апелациониот суд очевидно ги измешал и да направи ревизија на сиот дел што се однесува на Државниот пазарен инспекторат. Семејствата на загинатите побарале оштета од државата. Зошто дивиот Шанг не бил затворен со време и зошто не бил утврдено дали ги исполнувал минималните технички услови. Дурацовска пак вели дека немала законска надлежност да го стори тоа, а вината според неа треба да се бара зошто во 2008 година било издадено решение за исполнети технички услови на Шанкот. Ние немаме угостителски објект, него имаме Шанг. За Шанг не се издава решение за исполнети минимално технички услови, затоа што нема таков законски пропис, нема таков член. И за Шанг воопшто не сме да се издаде решение за исполнети минимално технички услови. Но Државниот пазарен инспекторат Струга донело решение во 2008 година за исполнети минимално технички услови. И сметам дека одговорност треба да понесат тие што го издале тоа решение. Предметот сега се наоѓа на ревизија пред Врховниот суд, откако предходно неколку пати поминал во основните судови и во апелационите. Тројцата стружени животот го загубија на 11 септември 2010 година, а дел од собствениците на Дивиот Шанг и кривично одговараа за настанот. 3 години подоцна, Обштината Струга го сруши Шанкот како дел од тогашната акција за расчистување со дивоградби крај езерото.